Во понеделник на 20 август на споменикот на Слободата со почеток од 20 часот ќе биде прикажана театарската представа Солун град на духови, работена по текст на Русомир Богдановски, инспирирана од истоимената книга на Марк Мазовер, а во режија на Слободан Унковски. Хрониката Солун, град на духови, од светски познатиот историчар и професор Марк Мазовер, е објективна хроника на животот и случувањата во текот на 5 века во најзначајниот град на Македонија. Опфаќа период од турското освојување на Солун во 1430 година, па се до депортацијата и холокаустот на 45.000 солунски евреи во логорот Аушвиц. Русомир Богдановски, инспириран од оваа историска хроника, развива документарно играна драма, возбудлива по настаните, судбините на луѓето и течењето на времето. Представата е продукција на театар на навигаторот Цветко од Скопје со подршка на Министерството за култура и на Музеот на Холокаустот на евреите од Македонија. Актерската екипа е сочинуваат Симона Димковска, Ивана Пављаковик, Стефан Вујсик, Мартин Манев, Горан Ников, Владимир Петровик и Наталија Теодосиева, која родом од Кочани. Прекажувањето на представата во амбиентот на споменикот на Слободата во Кочани за актерскиот состав представува исклучителен момент. Во структурата на споменикот на Слободата, потполно отворена кон природата и социусот, обликувани се сцена и театрон со очигледен потенцијал. Тоа е замислен да функционира како просторна интеракција, живот и соживот со оние кои го населуваат. Со желба одново да се отворат постојните и да се откријат нови перспективи кон можностите што ги нуди споменикот за граѓаните на Кочани, но и секој друг кој го чувствува или би го почувствувал како свој, извебота на представата Солун град на духови, ново место представува еден решителен чекор кон остварувањето на намерата за одново освојување и населување на овој простор на Слободата и неговата долгорочна ревитализација, велат уметниците од составот на Унковски. Настанот е подржан од Општина Кочани и Фондацијата Фридрих Еберт од Скопје.